ќе направи грешка доколку избраза со одговорот без преходно детално да направи анализа на она што ми е понудено и да изврши пошироки консултации. Навистина не можам да разберам зошто толку се брза со овој одговор, имајќи во преви дека Грција веќе го одби. Ова и дека практично по овој документ ќе нема преговор. Така што, моето мислење е дека прво треба да се остави еден период во кој што внимателно ќе се изанализираат сите работи. Генерално мислам дека за едно вакво прашање потребно е да бидат запознаени граѓаните. Бидејќи сепак овој документ има моменти кои што се новина од она што досега го знаеме. И мислам дека исто така треба да си го поставим прашањето дали веќе откако Грција одби да го прифати документот, ние треба да даваме дециден одговор, бидејќи тоа е беспредметен сега во оваа ситуација. А од друга страна содржи нови остапки од страна на Република Македонија. Така што одењето со одговор дека овој документ е добра база за и основа за разговори понатамошни, ќе значи дека ние менуваме нашата позиција од така наречената двојна формула на така наречена тројна формула, бидејќи во документот има три варианти, односно три имиња.